Со изградба на браната на реката Шеница, која ги зафаќа водотеците на Баба планина, возводно на 24 км незиниот влив од Црна река и на 1,5 км низводно од селото Стрежево, се формира акумулацијата Стрежево. Акумулацијата се наоѓа на 737 метри надморска височина и зафаќа површина од 7,5 км квадратни и волум на 119 милиони кубни метри. Акумулацијата е долга 6,25 км со најголема широчина од 1 км и длабочина од 80 метри. На акумулацијата се ловат 4 видови пастрамки: македонска, пелагониска, охридска и веножидна пастрамка. Се ловат на вештачки мамки, блинкери, воблери, силиконци и на разни видови мушици. Се ловат примероци на краб до 30 кг. Најдобар за ловење е период од 1 мај до средината на јуни и доцна есен. Се лови на пролет на црн црв и буила, а на есен на стара домашна варена пченка и буила. Чести се ударите на капитални примероци на краб, кај рибарите кои ловат бела риба на варена пченица. На акумулацијата има големи јата на толстоловик, уловен е примерок од 27,5 кг и тоа на воблер. Се лови сом со течина до 40 кг, а како момци може да употребите цел асортиман за лов на сом. Најповеќе се лови на живи риби, јавици, грозцрви и на големи воблери и блинкери. Клинот се лови на се и се, што со мала напомена дека на Стрежево напролет најдобре да се лови на ларва од планински комарец, кој меѓу рибарите е познат како мамец специјалец. Пашицата е активна скоро цела година, најповеќе се лови на почетокот на јуни до првиот снег. Мамецот за плашката како најдобар се покажа белиот црв, а добро оди и на лепче. Црноперката риба, која исто како и сомот последните години зазема доста добар дел од популацијата меѓу рибниот фонд на езерото. Атрактивно е за ловење, бидејќи неретко се јавуваат примероци од 300 грама па нагоре. Кострежот се лови на се и се што од животинско потекло и на вештачки мамки како воблери и блинкери. Јагулата се лови на живо рибче и на грозцрви се ловат примероци до 4 кг. Карашот го има во изобилство, се лови на пливкан, на леп, бели црви и црни црви. Дојдете, посетете ја ова прекрасна акумулација и уживајте во рибниот фонд.